се да се свети името Твое, да дојде царство Твое, да биде волјата Твоја, како на небото, така и на земјата. Хлебот наш насушен дај ни го денес и прости ни долговите наши, како ние што ги прощаваме на нашите должници. Дојдете денес, мноштво на православни верници, едногласно да го славиме новомаченикот Спасо, пејки го спевајки. Спасо блаже новомаченику, каде што нема болка и но живот вечен. Свети новомаченику Спасо Родовишки, моли го Бога за нас. Да ги спаси душите на тие што те чествуваат. Свети Спасо новомаченику Родовишки. Спасо прекрасниот украс на Радовиш, го победи лукавиот преку своите страдања. Ангелите од небесата се чудат на неговите подвизи, а на земјата луѓето го празнуваат неговиот спомен. Божествен плод на Радовиш, голема похвала на Солун, си се покажал новомаченику Спасо. Храбро си го исповедал Господа и заради него сија пролеа својата крв. Затоа моли го Бога да им подари на оние кои те слават. Премудрост, високопреосвещеничи владико свјати благослови. Ваше високо преосвещенство, митрополит Тетовски господин Јосиф, почитувани отци свештенослужители, почитувани градоначалник на општина Радовиш, Пратеничка, председател на Совет, председател на Сдруженијето на Свети Спасо Родовишки, советници, драги браќи и сестри, граѓани и сограѓани на Светиот Спасо Родовишки, кого што го славиме. Како и годиниме наназад и ова година, повторно Светиот Спасо Родовишки сите заедно не собра во неговиот роден град, да го прославиме и да му заблагодариме најнапред за неговата храбра вера што ја исповеда пред агаријаните и муслиманите. Иако му беше понудено секакво земно богатство, тој не се соблазни од ништо и на ништо не подлегна, а му вети на небесниот цар дека ќе му биде верен служител и го предаде својот живот на Христа, пострада маченички. Токму затоа, зарад неговиот подвиг, зарад неговата љубов несебична и ревност за верата своја прадедовска православна, Светата црква денеска му пее и го слави, и не само во Радовиш, каде што до скоро време беше заборавен и неславен, туку по целата вселена го слави како храбар исповедник на Христовата вера. Во Христовата црква од почетокот до денеска имало маченици и исповедници за верата Христова, има и ќе има, а тоа се сведоци за воскресението Христово, за вистинскиот Бог, за верата наша која што е љубов, бидејќи самиот Господ е љубов и тој ја создаде од љубов, и со љубов не повика сите нас денеска да му дадеме почит, да му се помолиме и да му заблагодариме на овој наш голем, храбар новомаченик Светиот Спасо Родовишки, кој што се моли за сите луѓе во светот, кој што се моли за сите оние што го барат во молитва и оние кои што приаѓаат кон неговата света икона, да просат и да молат од него се што е потребно за спасение, а исто така се моли за младината и за сите луѓе кои што имат потреба од Божја помош и милост. Најмногу се радува што еве
неговиот лик се слави и почитува и овој параклис и ова нова икона која што сведочи за него во неговиот роден град Радовиш, бидејќи тој од тука се роди, тука беше воспитан во верата апостолска православна и од тука замина на занает во Солун, каде што пострада мученички, не посрамувајќи во Христа и својот род, но доброволно бранејќи ја својата вера, чувајќи го и заштитувајќи го својот народ низ вековите и денеска. Нека Господ Бог по молитвите на Свети Спасо Радовишки ни подари мир, љубов, здравје и спасение, единство национално и духовно, за да можеме во овие тешки денови кога страдаме како народ и црква, да истраеме како маченици Христови и да победиме како што победи овој маченик, ги пострани своите непријатели, своите джелати, а го прослави Бога кој што вечно постои и кој што го создаде светот. Честит празникот и за многу години. Божествен плод на Радовиш, голема попалба на Солун. Си се покажал много мъченику Спасо, храбро си го изповедал Господа и за